Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Ке продолжиме со нашето проучување на глава 10 од Евангелието според Јован. Ке го прочитам стих 11. Слушнете што вели Господ Исус. Јас сум добриот пастир. Добриот пастир си ја полага својата душа за овците. Ова е втората алегорија или метафора која Господ Исус ја користи во глава 10. Првата беше во стих 7, каде вели Јас сум вратата. Секој кој влегува низ мене ќе биде спасен. Во стих 11 вели Јас сум добриот пастир. Прашањето кој можеби некој од вас ќе си го поставате, како може истовремено да биде и вратата и пастирот? Од една страна, Господ Исус е вратата до овчето трло, бидејќи единствениот начин на кој некој може да стане дел од Божјото стадо е преку вера во Него. Од друга страна, Господ Исус не е само врата, туку и добар пастир. Тој е оној преку кој стануваме дел од Божјото стадо. Но тој е оној и кој се грижи за нас додека сме дел од Божјото стадо. Тој е вратата низ која влегуваме за да имаме вечен живот. Тој е пастирот кој ги штити своите овци. Тоа е многу важно да го разбереме од овој текст. Ке забележите дека во некои други делови од Евангелијата Исус е наречен и јагнето Божјо. Како може истовремено да биде јагне Божјо и добар пастир? Мислам дека метафората за јагнето е една од најпрекрасните во Светото Писмо. На прв поглед може да звучи контрадикторно тоа што Исус е и јагне и пастир, но верувајте ми дека не е. Тоа е јагнето Божјо кое на себе го зеде гревот на светот. Исус дојде на оваа земја и стана како еден од нас, а ние луѓето во Библијата метафорички сме наречени овци. Но, тој исто така е и пастир. Фактот што дојде на овој свет и стана како еден од нас, јагне, ја нагласува неговата човечност, а фактот што е добриот пастир ја нагласува неговата божественост, бидејќи само тој е достоен да не спаси од казната за нашите гревови и да се грижи за нас. Ниту еден човек не можеше да го стори тоа. Само Бог. Господ Исус рече, Јас сум добриот пастир. Добриот пастир си ја полага својата душа за овците. Не само што самиот се нарече добриот пастир, туку и авторот на посланието до евреите го нарекува добриот пастир на израелскиот народ. Слушнете што пишува во 13:20. А Бог на мирот, кој преку крвта на вечниот завет го воздигна од мртвите големиот пастир на овците, нашиот Господ Исус Христос. Во првото послание на Петар, тој е наречен пастироначалникот. Во Псалм 22 е именуван како добриот пастир кој си го полага својот живот за овците. Во познатиот 23 Псалм е пастирот кој ги чува своите овци. Во стихот од првото послание на Петар пишува дека кога Исус повторно ќе се појави, оние кои верно му служат ќе примат венец кој никогаш не венее. Сите овие стихови се прекрасни слики за Господ Исус Христос. Тој вели, Јас сум добриот пастир. Добриот пастир си ја полага својата душа за овците. А наемникот, кој не е пастир и не е собственик на овците, ако види дека доаѓа волк, ги остава овците и бега, и волкот ги разграбува и ги распрснува овците. Постои голема разлика помеѓу Господ Исус и било кој друг религиозен водач или авторитет. Религиозните водачи сакаат другите да направат нешто за нив, а Исус дојде да направи нешто за другите. Тоа се однесува и на кој било религиозен водач од познатите религии во светот. Буда никогаш не направи многу за своите следбеници, а сметам дека истото може да се каже и за Мухамед. Дури и водачите на модерните култови покажуваат слични особини. Разликата помеѓу пастирот и оној кој работи како наемник е во тоа што пастирот е подготвен да го даде својот живот само за да ги заштити овците. Стихови 13 и 14. Наемникот бега зашто е наемник и не се грижи за овците. Јас сум добриот пастир и ги знам моите, и моите ме знаат мене. Две нешта се важни во однос на овој стих. Да знаеме дека добриот пастир ги знае своите овци и тие го познаваат него. Ова е прекрасно општење и заедништво. Апостолот Павле напишал:
за да го познаам Него и силата на Неговото воскресение и учеството во Неговите страдања, грижејќи се мојата смрт да биде слична со Неговата. Да го познаваме, значи да го сакаме, а тој веќе не познава и не сака. Сликата за Господ Исус како добар пастир е поврзана со глава 34 од книгата на пророкот Езекијел. Во стихови 11 и 12 пишува: Зашто? Така вели Господ Бог. Еве, јас сам ќе ги побарам овците мои и ќе ги најдам. Како што пастирот го проверува стадото свое, во оној ден кога ќе се најде меѓу своето распрснато стадо, така ќе ги најдам јас овците мои и ќе ги ослободам од сите места, каде што биле распрснати во ден облачен и мрачен. Потоа во стих 15 вели: Моите овци, јас ќе ги пасам и ќе ги одморам, вели Господ Бог. Колку прекрасна слика на Господ како пастир. Тој е добриот пастир и пастироначалникот кој се грижи за оние кои се дел од неговото стадо. Ако сте дел од неговото стадо, тој ќе се грижи за вас. Во тоа можете да бидете сигурни. Слушнете што вели Господ Исус во стих 16. Многу е важно да го запаметиме ова. Како мене што ме познава Отецот, така и јас го познавам Отецот, и душата своја ја полагам за овците своји. И други овци имам, што не се од ова трло, и нив треба да ги приберам, и ќе го чујат гласот мој, и ќе биде едно стадо и еден пастир. Господ Исус ги повикува сите луѓе, евреи и неевреи, богати и сиромашни, мажи и жени, црни и бели, луѓе од сите народи, од секој јазик, од секој племе и народ. Сите кои ќе се одзват на неговиот повик, ќе бидат едно стадо и ќе имаат еден пастир. Тоа е волјата на Отецот. Затоа ме љуби Отецот, зашто јас животот свој си го полагам за да го примам пак. Отецот од секогаш го љубел Синот, дури и во вечноста пред да постои создадениот свет. Повикот за нас е да ги љубиме Отецот и Синот, бидејќи ни дадоа спасение на нашите души. Следниот стих е многу важен да го имаме на ум, бидејќи се однесува токму на нашето спасение. Никој не ми го одзема, туку јас сам од себе го давам. Имам власт да го дадам и власт имам пак да си го земам. Оваа заповед ја примив од својот Отец. Господ Исус многу јасно кажа дека го дава својот живот, бидејќи така одлучи. Тој беше во целосна контрола дури и додека се наоѓаше на судење пред Понтиј Пилат. Веќе им кажа на учениците дека ќе биде предаден и погубен за време на празникот. На почетокот, неговите непријатели не сакаа да го распнат за време на празникот, за да не се крене народот на бунт. Но, како што ќе видиме, тој сепак беше распнат за време на празникот, како што предскажа. Иако беше тепан и измачуван, се што доживеа беше дел од планот и она на кое самиот се согласи. Ако правилно ги читате Евангелијата, ќе сватите дека Исус не беше тој на кого му се судеше. Римската власт, израелскиот народ, вие и јас бевме на суд. Сите ние бевме осудени на смрт, бидејќи тој беше осуден на смрт поради нашите гревови. Исус не мораше да умре. Тоа го направи зашто така сакаше. Во Евреите 12:2 пишува дека Исус го претрпе сето тоа, поради неговата идна радост претрпе крст, занемарувајќи го срамот. Тој ја има власта да го положи својот живот, да го даде и да го земе. Непријателите немаше да му направат ништо, ако тој не им дозволеше. Се разбира, овие негови зборови беа поттик за многу луѓе, особено неговите непријатели, да почнат да поставуваат прашање. Стихови 19 до 21. И пак настана расправија меѓу јудејците заради овие зборови. Мнозина од нив велеа: зол дух има и не е при себе. Зошто го слушате? Други велеа: ова не се зборови на луд човек. Може ли луд човек на слеп да му отвори очи? Помеѓу народот имаше неколку реакции во однос на зборовите на Исус. Некои од нив ги поврзаа зборовите со чудото со кое го исцели слепиот. Дел од народот велеше: демон не може да направи такво чудо. Поради различните мислења, имаше подолба помеѓу народот во однос на Исус. Некои мислеа дека е обседнат од демон, други мислеа дека е Божиот син и спасителот на светот. Таква подолба помеѓу луѓето постои и денес.
Во тоа време некои поверуваа, други не. Кога Павле проповедаше во Атина, некои поверуваа, други не. Кога јас го проповедам Божиот збор преку овие аудио проучувања, некои веруваат, други не веруваат. Од секогаш постоеле овие две групи луѓе, и тоа нема да се смени. Слушнете што пишува во стих 22. А беше тогаш во Ерусалим празникот обновување на храмот, и беше зима. Мислам дека ова е еден од најживописните стихови во писмото. Беше зима за време на празникот на обновување на храмот. Одеше Исус во храмот, по тремот Соломонов. Слушнете која беше реакцијата на дел од јудејците. А јудејците го опколија и му рекоа: до кога ќе ги мачиш нашите души? Ако си ти Христос, кажи ни отворено. Досега Исус не кажа јавно дека е Месијата, но сепак им даваше знаци според кои можеа тоа да го препознаат. Многу пати видовме дека религиозните водачи не го прифатија, но сега дел од јудејците дојдоа кај него и побараа да им каже дали е Божиот помазаник, односно Месијата. Луѓето ги слушаа неговите поуки и ги видоа неговите чуда, но сакаа директен одговор. Всушност, Исус кажа дека е Божиот помазаник и Божиот син, но тоа не беше јавно пред сите. Сетете се на неговиот разговор со слепиот кој го исцели. Кога Исус го праша дали верува во Божиот син, исцелениот одговори дека не го познава, на што Исус одговори: си го видел, токму оној е кој зборува со тебе. Не само тоа, туку и другите луѓе сфатија дека тоа е неговиот идентитет. Например, во Јован 1:41, Андреј му вели на брат му: го најдовме Христос, што значи Месијата. Кога Натанаил се сретна со Исус, неговиот заклучок беше: ти си Божиот син, царот на Израел, ти си Христос. Кога беше во Самарија, откако се сретна со жената кај бунарот и го смени животот, таа отиде кај своите сограѓани и ги повика да дојдат и да се сретнат со него. Откако отидоа и поминаа неколку дена со Исус, тие и рекоа: сега веруваме, но не само зашто ти велиш, туку зашто го слушнавме и знаеме дека тој е Христос, Спасителот на светот. Во стих 25 Исус јасно и јавно кажува дека е Месијата. Исус им одговори: ви реков и не верувате. Делата што ги вршам јас во името на мојот Отец, тие сведочат за мене. Не само што кажува дека е Месијата, туку и дава доказ за тоа. Вели дека неговите дела сведочат дека е Месијата. Кои се неговите дела? Прво, тоа што неговото раѓање беше исполнување на неколку пророштва дадени векови претходно. Второ, неговото учење многу јасно покажуваше дека не е обичен човек. Покрај тоа, и самиот негов живот, а и исцеленијата кои ги правеше беа доволни докази дека тој е долго очекуваниот Месија, оној кој дојде да донесе спасение. Но вие не верувате, бидејќи не сте од моите овци, како што ви реков. Оваа изјава може да се парафразира и на следниот начин. Вие не верувате. И самото тоа што не верувате, покажува дека не сте мои овци. Потоа зборува за оние кои се негови овци. Стих 27. Моите овци го слушаат мојот глас, и јас ги познавам, и тие одат по мене. Ова е многу интересна изјава. Исус вели дека оние кои му припаѓаат се послушни, односно одат по него. Неговите овци го следат само него. Тоа е еден од начините на кои можеме да препознаеме дали некоја личност го има спасението или не. Ако некој го слуша гласот на Исус и оди по него, тој го има спасението и е дел од Божјото стадо. Христијанската вера не се состои само во исповедање на одредени верувања и доктрини, туку во живеење во послушност кон зборовите на Исус. Светиот Дух е тој кој ни помага да го слушаме и да бидеме послушни на неговиот глас. Оние кои се Божји, во себе го имаат и Светиот Дух. Во 1 Коринтијаните 2:9 пишува: она што око не видело, уво не чуло, ниту на човек на ум му дошло, тоа Бог го приготвил за оние кои го љубат. А нам пак ни го откри тоа Бог преку својот Дух. Ова е многу едноставно. Замислете ситуација по која пастир доаѓа до трло во кое има околу 500 овци.
Ако почне да ги повикува овците, и отприлика 100 од нив почнат да го следат, знаете кој би бил мојот заклучок? Дека тие 100 овци се негови. Го препознаваат неговиот глас и го следат кога ги повикува. Не само тоа, туку другиот дел од заклучокот би бил дека останатите 400 не се негови. Многу едноставно. Оние кои го следат гласот на Исус се негови овци. Сите останати можат да бидат дел од неговото стадо, но за да се случи тоа, треба да почнат да го следат. Што ќе се случи со неговите овци? Одговорот го наоѓаме во стих 28. И јас ќе им дадам вечен живот, и никогаш нема да загинат, и никој не ќе ги истргне од раката моја. Што е тоа кое Исус го прави за своите овци? Им дава вечен живот. Со оглед на тоа што вечниот живот е дар, тоа значи дека не можат да го заслужат. Нема како да го заработат. Вечниот живот е подарок. И како што кажува самата придавка, трае вечно. Ако е нешто кое трае 100 или 200 години, тогаш тоа не е вечно. Например, што се случи со овците кога пастирот беше распнат? Тие беа раштркани на сите страни, но откако воскресна, тој повторно ги прибра кај себе. Затоа рече, и никогаш нема да загинат, и никој не ќе ги истргне од раката моја. Што значи тоа дека никогаш нема да загинат? Тоа значи дека оние кои му припаѓаат може да се сопнат, може да застранат, но никогаш нема да загинат, бидејќи повторно ќе се вратат на вистинскиот пат. Не само тоа, туку Исус вели дека никој нема да може да ги истргне од неговата рака. Тоа значи дека без разлика колку другите се трудат да не одвојат од верата во Христос, сите нивни обиди ќе бидат безуспешни. Дури и сатаната не може да не истргне насила од раката на Исус. Тоа треба да биде извор на утеха и сигурност во време на прогонство поради верата и време на неволји. Потоа вели: Мојот Отец, што ми ги даде, е поголем од сите, и никој не може да ги грабне од раката на мојот Отец. Ова е навистина прекрасно. Пред многу години, кога бев млад пастор, проповедав врз основа на овој текст. Навистина бев возбуден што можев да ги објаснам овие зборови. После проповедта ми пристапи еден многу крупен човек и ми рече: Младичу, тоа беше навистина добра проповед. А потоа продолжи и рече: Но очигледно е дека не знаеш ништо за овците. Јас имам 2000 овци. Од искуство ти кажувам дека ако 2 од нив избегаат кон ридот, и ако се барем 1 километар одвоени од стадото, тие сигурно се изгубени. Не можат сами да го најдат патот назад. Единствениот начин како да бидат безбедни и да се вратат назад е ако пастирот им помогне во тоа. Потоа продолжи и ми кажа дека ако волкот изеде едно од овците, на другата воопшто не и текнува дека е во опасност за да се обиде да се врати назад во стадото. Наместо тоа, втората овца само ќе стои, ќе блее и нема да преземе ништо за да се спаси. Соговорникот ми објасни: овцата е глупаво животно. Нема остри канџи за да се одбрани. Нема брзи нозе за да избега од опасноста. Безбедноста не и зависи од нејзината снаодливост, туку само од присуството на пастирот. Зарем не е тоа прекрасно? Денес можеме со сигурност да кажеме дека имаме вечен живот само зашто му припаѓаме на Исус. Некој можеби ќе помисли дека сме фалбаџии. Ама јас не се фалам со ништо друго, освен со добриот пастир. Имам прекрасен пастир. Тој вети дека ниедна од неговите овци нема да е изгубена. Ако една од овците се изгуби, тој ќе отиде да ја побара и да ја врати назад. Слушнете што вели во стих 30. Јас и Отецот сме едно. Исус многу јасно изјавува дека е Бог. А јудејците пак зедоа камење да го убијат. Исус им одговори: Многу добри дела ви јавив од мојот Отец. За кој од тие дела фрлате камење на мене? Тој имаше потврда за неговиот авторитет која му беше дадена од Бог. А таа потврда беа делата кои ги вршеше. Како што спомнав во една од претходните епизоди, Исус не исцели само 2 или 3 слепи луѓе, туку и илјадници кои беа исцелени од слепило, неподвижност, демонска обседнатост и слично. Господ Исус даде многу докази за неговиот авторитет, но дел од народот не сакаше да ги прифати. Има одговорија и јудејците велејки: За добро дело камење не фрламе на тебе, туку за хулење, зашто ти, иако си човек,
се правиш Бог. Како што забележувате, неговите слушатели многу добро разбраа што сака да каже, односно дека се поистоветува со Бог. Денес има некои религиозни групи кои велат Исус никогаш не рече дека е Бог. Очигледно е дека тие луѓе не разбрале што рекол Исус, бидејќи во негово време луѓето сакаа да го убијат точно заради тоа што јавно кажал ти е Бог. Исус им одговори: не е ли напишано во вашиот закон, јас реков, богови сте? Ако тој ги нарече богови оние кон кои беше упатено Словото Божјо, а писмото не може да се урне. Некои луѓе го толкуваат овој цитат од Псалм 82:6 на погрешен начин, тврдејќи дека тоа што го кажува писмото е дека ние луѓето сме богови. Но тоа не е поентата на тој дел од писмото. Господ Исус сака да каже дека оние кон кои е упатено Божјото Слово и оние кои го слушаат и го применуваат се слични на Бог, бидејќи ги следат неговите патишта. Ќе го завршам ова проучување со стих 36. А на оној ли, кого го освети Отецот и го прати во светот, вие велите, хулиш на Бога, дека реков, јас сум син Божи? Во остатокот од оваа глава, Исус продолжува и објаснува дека е Бог. Тоа беше скандалозно за голем дел од неговите слушатели. Што мислите, кој е Христос? Е прашањето кое секој од нас треба да го одговори. Ова е најважното прашање во животот. Слушнавте емисија од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на сите познати подкаст платформи, како што се Google, Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите програми, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetopismo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо Македонија на Facebook и Instagram. Емисиите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.